Абе, јас можам од тебе да направам човек. Ама ти немаш волја, бе. Гледа го човек. Кога дојде коска и кожа, бе, 49 кило. Ама сум го направил 149. Ама упорен, бе, работи човек. Не си прав. Мене од Америка ми донесува... Уже пред 3 месеца ми донесува листа со јадење. Јади, јади, тоа све калории шо е. Јади, јади, не се фаќа да ема. Бе, така, ама тоа е лаички пристав се. Твоја наука, бе, не е за ебанција. Ти можеш да јадиш колку што сакаш, ама не е се до јадењето. Ти треба ли да легнеш малку, да одмориш работната снага? Можеш да изедиш 10 кила, ако ми седиш 15 кила, што се направи? Мари, ајде малку ти динамика, малку, шо е во отпреди, што гледам тука, пак тука да му има мај. Колку ман? 36. Од утре ќе ти направам друга вакво терапија. 3 серија од по 15 комада без кромит за пола саат. Многу джвака за му има мајката, шо е село? Заби ти разсипиш, гледа ја. 1, 2, 3, 4 готово. Нема друга филозофија. Хајде, вежбе, работи малко. Се си има ред, братчета. Не е само до јадењето. Режим треба малко, дисциплина. Ти од која са не јадиш, шо работиш од која ќе ручиш? Футбол играеме с другачините. Е така да е грешка. Добре, бе, кој ме учи вакви работи? Најаде си право на футбол. Ами футболот да беше анен, футболери дебели ќе беа. Не може да бидат вакви джува ветрушки. Шо работиш ти, бе? Ами не мрде, бе! Ами тоа лојот треба да се наталожи ка... Ами ти некој не мрде! Ами дај покажи малку волја мајка му стара, шо е сега, на шо личе во? Ај која мрда се оди на нас прави, нам повежбе малко, ајде. Полека да се измориш. Ајде, опа. Браво. Браво. Не е лесна нашата работа, брач. За оваа работа треба да се има многу јака концентрација. Е, Тупурковски и Јане Милјовски. Да не мае те нијака волја, шо мислиш, че бија ли вакви што се? Абе, сум ги држал месец дена само на чварки на црно вино. Ама, јака волја. Ој да ги види се. По едно јагне јадат за појадок. Шо работиш ти? Ами, шо? Не давај толку газ, шо си ја набил газ? 6 километри, зашто си сакаш да ја побидиш? Уживај малку работејот, извини. Здраво. Здраво. Здраво, батка. Здраво. Батка, слушам, си организирал нешо, си на вечер, матинеа... 69-та година. У Ливерпул, у младински дом, правиме концерт на Битлзи. Вака на арт. Ја на микс пулт работам. Работам, чачка воја, но... И одеднаш требаш нешто да кажам, грлта ми се фана, ништо може да проговорам. Ме виде одма Джордж Харисон, остави тоа бубњевите се и иде. Шо ја работа? Му викам, мака. А, јас, а, гледај, му викам, шит. Чаре бе, му викам, уейт. Оде, взима едно пјат овакво као, скоро цело кило сладолет. Ми вика, ит. Го лапа, јас шо го лапа, пак ми вика, а, јас пак, а, уейт. Оде, се врача, уште едно кило сладолет ми донеси. Па ми вика, ит. Го лапа ја и тоа, го изедам. А, гуд. Така да сакам да кажам, не е проблем, сина, вечер, таква работа, што треба се ќе организирам. Ви пијачка само набавите, ја да привршам тука и ќе се видим. Фала лепо! Ајде! Фала!